Еве, како што најавивме, ние интензивно сме присутни на терен во цела Источна Македонија, односно во цела Македонија. Денеска повеќе досегашни пратеници од ВМРО-ДПМНЕ и функционери на различни нива се присутни и во Пехчево, и во Пехчевско, но и во Берово, во селата околу Берово, Делчево, во селата околу Делчево. Целта ни е да разговараме директно со граѓаните, да разговараме за тоа во каква состојба се наоѓа Република Македонија и кон каде треба да се движи. Очигледно е со секој поминат ден дека има различен концепт. Концептот кој што го нуди ВМРО-ДПМНЕ е концепт кој што значи стабилност на државата, зачувување на унитарниот карактер на државата, зачувување на уставното име и националниот идентитет на македонците од една страна. Од друга страна, стабилноста на државата значи и економски напредок, значи создавање на индустријски зони, технолошки зони, значи помагање на домашното стопанство, значи наоѓање на вработување за граѓаните. Од друга страна, сме соочени со една политичка структура предводена од СДСМ, во која што и така наречената шарена револуција, специјалното јавно обвинителство и по некои нивни коалициони партнери кои што нудат само деструкција, нудат конфликти и нудат дестабилизација на државата и рушење на институциите на Република Македонија. Секаде каде што одиме овие денови, граѓаните многу јасно ја согледуваат таа разлика и знаат во каква опасност СДСМ ја носи Република Македонија. Единствено, со цел да се приграват до што е можно пратеник повеќе за да оваа дестабилизација на државата која што ни ја приредија во минатите две години продолжи да трае и во иднина. Вие добро знаете дека СДСМ дури се обиде и да го блокира носењето на буџетот на Република Македонија пред собранието да се распушти со цел таа криза, таа дестабилизација која што беше минатите две години и финансиски да продолжи во следниот период, да не може да се делат пензиите на граѓаните, да не може да се делат платите на војската, на полицијата, на вработените во здравствениот, во образовниот сектор, да не може да се делат субвенциите. Значи, нивната стратегија не е да дојдат на власт, заради тоа што знаат дека не може да дојдат на власт, знаат дека граѓаните не ги поддржуваат, знаат дека немаат ни оддалеку доволен број на гласачи, но нивната цел е со разноразни деструктивни сценарија и конфликти да ја продолжат кризната состојба во државата. Затоа, секаде каде што одиме низ Македонија, бараме не само поддршка, бараме масовна поддршка, заради тоа што единствена гаранција оваа криза да заврши и да се стави во нормални рамки е ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија да освојат мнозинство, целосно мнозинство во собранието на Република Македонија. Тука разговаравме и за локалните збиднувања, посебно во Пехчево. Разговаравме околу потребите и проектите кои што сме ги ветиле и во Пехчево и во околните села. Реализацијата на проектите е повеќе од 100%, значи се направило веќе до сега повеќе од тоа што е ветено. Почнуваме да работиме и надвор од она што сме го ветиле, посебно како локална самоуправа, но и разговараме за перспективите кои што би значеле сето она што значи носење на странски инвестиции кои што веќе се случуваат во долниот дел од оваа Источна Македонија, значи во Кочанско, во Штипско, па и во Велес, како тенденција во момент кога ќе се исцрпат можностите за инвестирање во тој подолен дел од Источна Македонија, да значи перспективно и отварање на покрупни индустријски капацитети тук. Во исто време, во овој дел од Македонија работиме и на интензивно испитување на рудното богатство од повеќе аспекти. И тоа го гледаме исто како можност, што е можно повеќе луѓе да останат овде, да најдат своје работно место, зашто тоа е единствен начин како и да останат луѓето тука, но и како и да се зголемува стандардот на граѓаните. Се друго е само филозофија и политичко лицемери. Јас би замолил и градоначалникот, ако може нешто околу локалните проекти, неколку збора да каже. Благодарам. Од почетокот на мандатот се направивме една добра стратегија да ги имплементираме и да ги изведеме ветените проекти и можам да со 100% гаранција да ги замолам граѓаните кои што
што ја имаат програмата да проверат дека и во делот на инфраструктурата програмата е реализирана 100% и имаме 32 проекти реализирани вон програмата, кои што во некои се во фаза на реализација, некои се во фаза на тендер, меѓутоа во идниот период ќе се случат тие проекти и ќе ги има направено. Сакам да напоменам дека во сите сегменти, во сите сфери на животот имаме инвестирано. Со помош на владата во спортот имаме направено мултинамјенско игралиште во Пехчево. Предходно имаше направено спортска сала. Работиме доста во делот на туризмот во самата општина. Во туризмот имаме највеќе чекори, затоа што ценам дека туризмот како ќе биде еден двигател на економијата во општината. Имаме направено детален урбанистички план во туристичката населба Равна река и со многу содржини се преку паркот Езерце, преку пристапен пат до локалитетот Света Петка, преку агенција за рурален. И да не ги спомнувам сега да ги минувам доста голем дел од проектите, само да напоменам дека ќе спомнам по-генерално, значи 35 години се бараше струја на Равна река. Еве сега се поставуваат последните во последна фаза жиците, значи секундарно сите викендици што аплицираат за во рок од еден месец ќе добијат струја, тоа е еден чекор кој што ќе ни допринесе за развој на туризмот. Морам да напоменам дека се инвестира и во делот на индустријските зони. До сега имаме направено 3 урбанистички плана за 3 зони, во фаза сме за уште 2 зони да ги направиме, станува збор за помали зони од 2, 3, 5 хектари, меѓутоа во границите нели на нашите потреби и тековно како ги продадеме плацевите, веќе сме спремни со наредна зона и тоа го правиме понатаму, се со цел да можат да ги задржиме граѓаните, да се отворат нови капацитети, стопански се разбира, за да можеме да допринесеме и во таа локална економија и во да се ги задржиме младите.